морам прво да искажам една голема благодарност и задоволство до денешната публика кој беше наш седми играч во овој надпревар. Навистина прекрасен амбиент се потрудивме за еден навистина голем спектакл во Бидола. Ваков турнир јас навистина не паметам. Стигнавме до големото финале да се бориме за златна медаља, не успеавме. Малку среќата не беше на наша страна бидејќи се повреди еден од нашите клучни играчи, се повреди нашиот коректор Изабела Димовска. Се надеваме дека понатаму ќе биде со неа се во ред. Ова е над нашите очекувања, амбициите секако дека секогаш се да се стремиме кон највисок пласман. Меѓутоа навистина можам да кажам на почеток на сезона ни на сон не можевме да сонуваме дека ќе стигнеме до овде. Ова за нас е еден голем успех, историски успех за нашиот клуб. Совладавме навистина големи ривали, големи екипи. Не можеме да бидеме незадоволни. Второ место и вице-шампионска титула секако дека е за пофалба. Нема да бидам скромен и да го кријам своето задоволство. Се надевам дека во иднина ќе дадеме се од себе да се избориме и за шампионска титула, зошто да не. И тоа веднаш од наредната сезона ќе атакуваме на највисок пласман и во двете категории, и со младинки, и со кадетки. Со младинките не успеавме, кикснавме во баражот, изгубивме на златен сет за само еден поен. Среќата и таму не беше на наша страна, меѓутоа со работа мислам дека може да се поправи, да се постигне се. И се надевам на најдобри резултати во иднина. Ви благодарам на поддршката, благодарност до ТЕРА телевизија, која несомнено секогаш е на страната на гледачите и секогаш е со нас.